министерка Снежана Пауновиќ. Имаше на четири основа, али може да конкурисиш за два проекта. Ние конкурисаваме, едино беше за фестивало у Центар култура, меѓународниот фестивал „Краиште пее и танцува“. И второ конкурисаваме за пумпа високог притисок, али не пумпа као пумпа, добиме ние полани, него конкурисаваме да пумпата биде у состав на една цела целина, како машина за гашење пожара. У оквиру неа има не само пумпа, него и прскалици, у оквиру неа има и резервоар за вода и рефлектор. Све што е потребно да, на пример, се закача за некој џип ЯК или за 110-ка која имаме ние во општината и бегаме каде е пожар, четворица слитат, зимат црева и прскат да би могли оние иза да се сметли и гасат. Како кога беше при вас горе пожар, на пример, у Бела Вода или над рудникот, над вас горе, конкретно у Караманица, да сме тоа имали, може да сме тели многу повеќе и побрзо да постигнеме с површина. Имат ватрогасците един џип, али ово е и у првиот круг прво летос не сме прошли, затоа што ни доделије само за фестивало. Меѓутим, беше на састанак министерката у Врање и у Врање беше цела пчиња, сите општини. Ја однесов зелник, како си умееме ние домаќиња, не ја, него просто буцират кај работи. Замолиме, захвалиме се за оној, замолиме да ни е нас тоа животно важно, да погледа статистиката, мислим, до задњи 10 години највише пожари имало у Бусира. Таа година, фала на Бога и на народа, ве захвалјам, беме мирни. Имаше ли бзински ватрогасците наши под раководство са на Николо, преди беше на Слачкоте, се анулира. Ма едно време, ако памтите, пожарите откриме дека са подметнени, имаше стрелици најдени толкави горе при вас 17 километра. И са, очигледно, какви се били тие намери, тоа е прошлост, има органи кои тоа ги истражуваат. Важно, ние таа машинка, тие финансии сме добили, 3 милиона 907 илјади и нешто. Са ќе Љупчо Захариев општината да измени план јавних набавки и да тури на тендер да се види која фирма ќе се јави. Значи, изваредна една работа која у суштина за до година ќе биде спремно да негде литнеме. Мада викам, дај Боже, никаш пожар нигде више да нема. Да помогнеме уз ватрогасците, а не да самостално идеме. Така да ние од тоа министерство таа година фактички и по двете области сме добили и тоа е што се тиче проектот, фала на министерството и на Влада Република Србија.